Штипската населба Железничка веќе половина век не може да го реши прашањето со канализацијата. 130 семејства со околу 400 жители секојдневно на свој начин се справуваат со последиците и ризикот од овие извори на зараза. Па многу тешко, значи, у 21. век да немаш ти канализација, да се мачиме тука, да се снаоѓаме сами, да празнеме, значи, тоа е фекалии, не само на мене, многу други тука од комшии смета и се бунат, доаѓаат. Колку време се тука луѓето, немат канализација. Срамота е во градот. Па со септички јами не може да се живее. Тоа е многу години. Тоа е многу време. Јас сум тука веќе 11 години сум тука. Не лажите народ. Срамота више ово што го работите. Ја канализација нема, срамота, кој век сме, бе. Ја септички јами имаме сите тука. И 134 куќи немат канализација. Ризикот е особено голем во летниот период, кога овде практично не може да се дише. Чист воздух овде има само кога ќе се појави ветер и кога е прилика да се отворат прозорците. Ама од сите страни смрди, да. Од сите страни, дали од таа страна, дали од таа, не е битно. И од мојата исто. Сите сме на септички. Нема. Еве, отворено, не, оно е смрде. А кај на оваа жештина ќе затвориш врат? Досега на безброј начини и повеќе генерации жители се обидувале да го решат овој проблем. Никогаш не е средена. 20 години живеам тука, канализација лажат, не, денеска, утре, само тоа пред избори, не. После не доаѓаат никој, ни да прашат, ни да... Сега непосредно пред изборите, оваа населба ќе има чести политички гости и повторно ќе биде поставувано истото прашање, кое за нив е нерешлив проблем.